I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Гледаме успешни фудбалери на телевизија, гледаме преубави манекенки кои изгледаат фантастично, а ние дремеме дома и кукаме како не можеме да ослабеме. Е па со кукање нема слабење, туку со правилна и здрава исхрана и вежбање. Затоа денес решивме да поразговараме со Душица, која е инструктор по фитнес, зумба, пилатес и што ли уште не, и која ни откри колку е важна исхраната која се конзумира за време на тренирањето. Па ако рекреативно се занимавате со било каква физичка активност, многу е важно да имате соодветна исхрана. Односно, храната треба да биде богата со голема енергетска вредност и треба да биде сепак нискокалорична. Колку мусли баровите V4 Vitality според Душица се здрави и можат да дадат сила за издржување на тренингот? Па според нутриционистите, многу е битно да се внесуваат доста јаглехидрати, а конкретно знаеме за V4 Vitality дека се богати со јаглехидрати и затоа и ги препорачувам тие да се користат при вежбањето, бидејќи мене лично ми даваат многу енергија и ми помагаат да го издржам брзото темпо на часот. И за крај, што е она што таа препорачува за ова лето? Вежбајте многу, останете мотивирани, доаѓајте во топ форма и јадете V4 Vitality. Е па слушнавте, многу вежбање и V4 Vitality му е мајката. Не гледајте, фатете се за работа. Sweat. I just wanna make you sweat.